Ова недела граѓаните беа во паника бидејќи немаше леб, за тоа што ги кажат. А, фино, тука те чек, фино што ме прашал. Е, сега вака ќе ти кажам. Мала криза и одма паника, одма паника. Види, ако не знаат да месат леб, нека си видат на YouTube. Едно видевце, 5 минути, опа, знаеш леб да правиш така. Што треба за еден леб? Значи, треба брашно, вода имаш, малку зејтинче, малку желба, ке си го мрднеш задникот и еве ти леб. Ама добро се, зарем ке се враќаме во времето на нашите баби и прабаби кога секој ден меселе леб. Мислам, луѓето се качија на месечината, ние треба леб да месиме. Абе, дечко, како прво и прво на месечината не сме се качили, така? Како второ и второ, има ли нешто поубаво од домашен леб? Значи, еме поубав, еме поздрав, еме повкусен, како трето. Ако сите ние не купиме леб од пекарите, пекарите ќе ни го дадат за 23, не за 33 денари. Ама друга една работа да ти кажам, толку плачко народ како нас не сум видел. Таков народ нема ни у Африка.